11 автобуски превозници кои ги возат учениците од средните и основните училишта ги бараат парите кои не им биле исплатени две години. Имале неколку средби со градоначалникот, но досега не се нашло решение. Тоа почнало да се одразува на нивното работење, па затоа се решија во знак на протест на 22 ноември цел ден да не возат. Затоа ги известили и Министерството за образование, општината и училиштата. Се надевам дека до вторник се подмират барем дел од средствата што не ги борчат. А тој дел со се октомвриските фактури негде достигна до приближно 1 милион евра. Ни беше ветувано, да, од страна на општината, значи баравме, бараше градоначалникот средства од државата да бидат исплатени. А цело време гледавме да сепак се работи за наши деца, некевме да не возиме и во овој момент некиме да не возиме, значи ние сакаме да продолжиме си да се обавува превозот. Ама веќе дојдовме до критична фаза, ни стопира бензинските пумпи да ни точат гориво. И сега како се снаоѓате кога стопирано вие од ваши средства? Од наши средства, веќе лично во мојата фирма, јас немам дајано плата, значи 2 месеци на вработените. Според договорот што го имаат подпишано, имаат право само 3 дена да не возат. На четвртиот ден државата им ја одзема линијата. Цената за превозот на учениците ја формира Советот на Општина Битола според километрите, а најголема релација е до 50 километри оддалеченост. Покрај Битола, дополнително уште 7 општини го користат превозот. Градоначалникот вели дека во формулата која функционира, токму тие дополнителни општини не се предвидени. Значи долгот е навистина голем, превозниците апсолутно се во право затоа што подолг период не им се исплаќаат овие финансиски средства. Е сега да не се разбереме погрешно. Според формулата која што постои и во моментов важи за сите општини, ние редовно ги добиваме финансиите. Но тие финанси не се доволни бидејќи не ги предвидуваат децата со превоз во општина Битола од другите општини. Ова е од пред 3-4 години, не беше порано така. Е сега, мислам дека оваа ситуација реално ќе се сними уште еднаш, вклучен е и ЗЕЛС, вклучен е се министерствата, сите сакаме да го најдеме решението. Јас сум убеден дека идниот период ќе изнајдеме решение за тоа што навистина никој не сака сега да го се скрати превозот кој што практично порано не постоеше, но сега го имаме како голема придобивка. Решението треба да се најде од комисијата која е формирана преку ЗЕЛС, а во која има членови од Министерствата за образование и финансии, како и представници од општините кај кои постои овој проблем.